Православните христијани денес го празнуваат празникот Свето Благовештение, во народот познат како Благовец. Тоа е еден од постојаните празници и секогаш е на 7 април. Но овој ден Гаврил се јавил во Архангелска светлина и рекол на Марија дека е одреден од Бога да го роди Спасителот. Во чест на таа блага вест што ангелот и е пренесол на Света Дева Марија, црквата го восстановила празникот Свето Благовештение, што се празнува точно 9 месеци пред Божик, раѓањето Христово. Прославата на овој значен празник Бргалничката епархија го започна утринава во црквата Успение на Пресвета Богородица во Штипско Ново село со света литургија на која чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион. Денес е почетокот на нашето спасение, пее Светата Црква, сеќавајќи се на моментот кога е поставен почетокот на спасението на човечкиот род. Многу векови очите на оние кои го очекувале спасението биле насочени кон денот Благовештение. Кон овој ден биле насочени сите очекувања на оние кои ги следеле непроменливите Божји ветувања за доаѓањето на Спасителот на светот. Тоа е денот на пророците и на тајновиците Божји, бидејќи тие го прескажале доаѓањето на Спасителот кој ќе се роди од девојка. Овој ден се смета и за ден на мајките, затоа што Богомајката Богородица е заштитничка на сите мајки кои зачнале и станале мајки. Тоа е ден на мајката која дала нов живот. На овој ден Исус Христос се зачнат и затоа во народот е представен како празник на мајката. Затоа низините децата на мајката ја гушкаат, ја бакнуваат и со тоа и го честитаат празникот, додека од мајките се благословувани да и тие имаат своји собствени рожби и своја радост. Поради тоа традиција е кај народот да на девојчињата, на нивните ќерки им се дупчат ушите, бидејќи се смета дека на овој ден раните не болат и многу поволесно зараснуваат. Празникот Благовец за свој празник го имаат прифатено и пчеларите. Посебно овој ден го празнуваат пчеларите, символично, ритуално го вадат првиот мед и се смета дека токму ако го тоа овој ритуал го направат на Благовец, ќе имаат многу поголем род во текот на наредната година. Исто така и за таа цел нивните домашни, пред се нивните ќерки, замесуваат една пита или погача, која мачкаат со мед и ја раздаваат на своите врсници, односно на роднините и соседите. Со Благовец е поврзано и доаѓањето на птиците преселници, штркот, ластовицата, кукавицата, пупунецот. Се верува дека тие ќе дојдат на овој ден, дури и да има снег.